По повод представувањето на новата швајцарска стратегија за соработка 2017, 2020 и 25-те општини на швајцарската поддршка во Македонија, амбасадорката на Швајцарија Сибил Сутер Техада организира медиумски појадок на 31 мај во 11 часот во швајцарската резиденција на Водно. Швајцарија во континуитет ги поддржува македонските политички, општествени и економски процеси уште од 1992 година. Соработката помеѓу двете држави е цврсто вкоренета во традицијата на Швајцарија на солидарност и одговорност и ја рефлектира значајноста која Швајцарија ја придава на стабилноста и просперитетот на Македонија и регионот. Општина Кочани и регионот имаат исклучително значајни форми за соработка и реализација на стратешки проекти, пред се во сферата на екологијата и заштитата на природата и животната средина, како преку заштитата на реката Брегалница, така и со директната поддршка за изградба на колекторскиот систем за третман на фекалната и друга отпадна вода, вреден над 21 милион швајцарски франци.